За да не го скратат векот на објектите под културна заштита, конзерваторите да заборават на цементот, препорачуваат експертите. Наместо новите и модерни материјали, објектите да се конзервираат со оригиналниот варов малтер. Сведоци сме, за жал, сведоци сме и во конзервацијата многу често се употребуваат не варови, дури цемент, односно варово цементни малтери, што не е прифатливо, бидејќи сето оно што го поседуваме како културно наследство, недвижно, е изработено врз база на вар. И затоа е неприфатливо да се користат другите овие модерни цементни додатоци. Досега, во Македонија нема евиденција ниту законско решение за користење на материјали за конзервација, а со истиот проблем се соочува и Бугарија. България още няма нормативна Иако во Европа постои, во Бугарија сѐ уште нема законски норматив кој ги обврзува конзерваторите да користат варов малтер при конзервација. Сепак, среќни сме што, иако сѐ уште нема закон, сѐ почесто во Бугарија се исфрла употребата на цемент и се користи вар. Се започва да се използва все повече и повече вар и се избегва употребата на цимент. Изминативе неколку години, Штип работи на конзервација на повеќе објекти, а варовиот малтер ќе го користи и при следните работи на терен. Овие материјали пред се ќе се користат на археолошкиот локалитет Баргала, на црквите кои се во Штип, надвор од Штип, за кои сме ние надлежни, но ќе го користиме и за уметничката галерија Безистен, која е нападната со влага, и јас се надевам дека овој материјал ќе помогне тој проблем да го надминеме. Токму предностите на варовиот малтер пред новите материјали беа презентирани денес во Штип.